Господине Кирацовски, кажете ми, овие 4 години, што вашата влада на Зоран Заев направи за Битола? Буквално ништо. Нема нови фабрики, имате огромно иселување, има 300 скандали и општа катастрофа. За цела Пелагонија донесовте ништо друго освен катастрофа. И во Прилеп, и во Могила, и во Новаци, истава работа и во Ресен, и во Преспа. Господине Кирацовски, ние пред 4 години во Битола имавме 700 родени деца во првите 9 месеци. Вие оваа година имате 500 родени деца. Тоа ви е фрапантен пад, тоа ви е фрапантен пад од 200 помалце новороденчиња. Само во Битола тоа ви се некаде околу 15 паралелки помалце. Само во 9 месеци 15 паралелки. Оваа власт не донесе ништо, ништо, ништо друго, освен слот машини, комари, казина и се останато. Општа катастрофа и екзодус од Македонија. Деме.